времиња стари сум ви познат јас, а сега пак сме одново заедно и на овој начин јас сум си со вас. Хеј! Па, што е ова, пријатели, а? Зошто ме викнавте? Да те судиме, да те судиме. Аман, браќа, аман, кадио, што сум виновен? Молчи! Молчи и слушај! Еднаш и ние да ти покажеме како се дели правина. Ќе ти се допадне ли тоа, комшијо? Итрец над итреците. Ти најпрочуен, најфален Пео. Напаснику еден. Кој, бре? Јас напасник, а? Јас. Ти, ти, ами кој? Сигурно не мајка ми. Имаш мозок колку напарсток. Кој, бре? Кој? Е, ќе ти покажам јас тебе, Арно. Доста! Доста! Сега си пред власт. Заборави на итрините и заклучи го мозокот за надитрувања. Сега ќе слушаш. Ќе слушам. Така. Така. Селото се жали од тебе. Си им пакостел на луѓето, си ги надитрувал, си ги ограбувал. Така е. Така е. Што е тоа? Жива вистина. Жива вистина, види, види. Па кажете, бре, кучиња, кога дошол векот да се јадеме. Тишина, тишина. Да чуеме што вели првиот тужител. Ете, кадио, ете, јас сакав да кажам дека Сите ние имаме што да кажеме. Еднаш, ние тројцата појдовме со Пео в шума по борина. Ај, белја, ај, белја, за тоа ли, бре? И за тоа, ами што? Така ние појдовме по борина. Да, ама си ги заборавивме секирите. Дојдовме до еден бор и се чудиме што да правиме. Јас знам што ќе правиме, браќа. Знам. Дома да се враќаме не бива, така ли е? Така е. Е, туку јас се досетив. Што? Што ќе речеш ти, Пео? Тоа нека биде. Е, еве што. Ќе се качиме на борот. Јас ќе му се фатам за врвот со рацете и ќе провиснам надолу. И што? Вие ќе се фатите за моите нозе. Ти за мене, тој пак за тебе, а тој за тебе. Така ќе виснеме убаво, ќе натежнеме и борот ќе се скрши. Ама си, комшио, ум си. И борот ќе си го однесеме в село. Па ќе си го поделиме. Е, така е, така е. А сега на работа. Ајде, браќа. На работа, ајде. По мене, браќа, по мене. Ајде, ајде, ајде видиме се. А, така? А? Запнете, запнете, држете се убаво. Ајде, ајде, ајде. Еј, еј, еј. Како е, комши? Ќе се скрши ли бргот? Ќе се скрши, ќе се скрши, само вие запнете. А така, а така. Еј, комши! Еу! Ајде, почна ли барем да се крши, а? Почна, почна, браќа! Уште малку! А, туку, што велите? Да им блукнам ли малку на рацеве и подобро да се фатам, а? Блукни, брате, блукни! Само еднаш да се скрши. Така. Ногата си скрши, помагај! И јас реброто! Оле, помагај! Помагај! Јас сум готов. Умирам. Леле, јас си го гребнав коленцево. Мислите ли дека подобро поминав од вас? Еде, еде, еде. Малку лелекајте, што лелекате кога немате ни драм мозок. Ова ви е за ум, па друг пат да знаете. Ете, така беше, Славенка. Така. И овој овде Пео се смее и се сити, а? Е, таков е тој. Сѐ се прави поумен од другите. Аха. Да. Така ли беше, Пео? Беше, Кадио, беше. Зошто да не беше? Кој што заслужи, тоа ќе си најде. Е, токму така. И ти ќе си го најдеш. И не само што се прави поумен, туку да речеш и не е комшија на место. Не. Како тоа? Ќе ви раскажам. Одам јас кај него да му го поберам магарето. Му велам со добро: Комши, ќе сакаш ли да ми го дадеш твоето магаре назаем? Аха. Имам да свршам една работа. Сакам, комшија, сакам, зошто да не, туку пустото магаре не ми е дома. Е, како, комшија, не ти е дома? Магарето еве како рика. И ти што си бил? Па ти повеќе му веруваш на магарешкото рикање отколку на мојот збор, а? Ама, комши Пео. Добро, бе, добро. Ако ти се чини дека магарето е тука, што има, ќе појдам да видам. Па ако тоа сака да дојде, јас не му бранам. Знаеш што, комшија? Што? Магарето тука било, бе. Тука било. Ама кога го прашав дали сака да дојде кај тебе, вели: „Нејќам, нејќам, вели, нејќам. Ти мене ме даваш на разни никаквеци, а тие не само што ме тепаат по ушите, туку и тебе те пцуат дека не си ме научил подобро да работам.“ Ај, па, ај, со здравје! А, комши Пео. Ево. Комши Пео, чекај. А јажето? Што јаже? Дали сакаш да ми го позајмиш твоето јаже? Јажето, а? Јажето, не е слободно. Жена ми врз него спростира брашно. Брашно врз јаже? Е, каде се чуло тоа, комши Пео? Е, се чуло, се чуло, комшија. Кога јажето нејќе да се даде, тогаш и брашното се спростира врз него. Дали тужителите имаат уште нешто да додадат против Пејо? Може ли и јас со нешто да се одбранам или, како што се вели, да кажам? Ти најпосле. Најпосле, најпосле. Не, туку сега. Кога вели власта најпосле, тогаш и ќе биде најпосле. Е, ако е така, нека биде така. Но ќе види власта со кого има работа. А јас да кажам ли, Кадио? Кажи. Е, беше тоа еднаш вака. Одиме ние со пријателов. Го гледаме пред нас Пео како го влече магарето. Ти, бре! Ти, бре, пустињо! Никога ти да бидеш и да не бидеш. Ма, бре, не инати се, бре, како што се инати комшијата Јонче. Е, бре, е, да даде Господ како него да станеш. Види, магарето како мене да станело. О, што гледам, а? Комшијата Јонче наместо моето магаре. А, не, не, јас сум твоето магаре. Мене ми прокна да се престорам во магаре, а? О, фала ти, Господе, што имаш уши за моите молби. Фала ти што барем еднаш ќе можам да го јавнам мојот комшија, па макар тој и да не знае. Ај, ај, Пео го јавнал Јончета, гледај. Ти, Дивна пустињо, дивна! Па што стана потоа? Како што стана? Ме дотере така во селото, па сите ми се смееа. Е, така и ти треба кога се играш со човек што си има работа. Па добро, луѓе, што да правиме сега? Кој е виновен, а кој е прав? Тоа треба ти да кажеш, кадијо. Треба да се накаже Пејо. Знаете ли што сакам да ви кажам? Знаеме, знаеме. Па кога знаете, тогаш што да ви кажам? Не, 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 не знаеме, не знаеме. Не знаете, е, тогаш вака. Тој што знае, нека му каже на оној што не знае. А? Се разбравме ли? Е, Итрец си бил навистина, човече, голем Итрец. Тој ли? Ха, па тој на ѓаволот роговите ќе му ги симне. А, јако не го гледа. Па кажи, Итар, човече, како ќе се одбраниш? Е, што да кажам, кадио, сѐ е кажано. Но сѐ што сум правел, сум правел само против глупавите и против оние што биле против мене. Ете, кадио, какви што се тие, таков сум и јас. Е, луѓе, како да пресудам, па сите да бидете задоволни? Нека биде вака. Ќе му поставиме на Пејо неколку прашања. Тоа се прашања за умни и учени луѓе. Ако ги погоди одговорите, ќе го ослободиме од оптужбите. Па, кога вели власта, е. Така е, власта. Кажи ми, Пејо. Да. Наутро луѓето излегуваат од дома и се растураат на сите страни. Зошто е тоа така? Па, кога сите би оделе на една страна, земјата би се накривила на таа страна. Добро, добро. А? А кажи ми сега, каде е средината на земјата? Е, па, средината на земјата, а? Да. Ете овде, токму каде што стојам јас со деснава нога. Аха. А од каде знаеш? Е, па, кој не ми верува, може да измери. Па, ако не е тоа точно, тогаш може да рече ова и она. Е, добро, добро. А колку ѕвезди има на небото? Токму толку, колку што има влакна опашката на моето магаре. Е, па што знаеш дека токму толку? Е, па ако не веруваш, ти број. Добро. А колку влакна има моева брада? Колку што има врвот од опашката на моето магаре. Е, па што ќе го докажеш тоа? О, тоа е барем лесно. Ќе кинеме по едно влакно од твојата брада и од опашката на моето магаре. И ако бројот не биде ист, тогаш јас губам. Пу! Пу! Надвор, бре, кучиња ѓаурски! Надвор! Видете го Итрецот. И власта ја надитри. И власта, ами како? Е, никој од нас тоа не би можел да го направи. Е, тоа може да го стори само нашиот Итар Пејо. Е, нека се знае дека и селаните не се будали. Да ни живее нашиот Итар Пејо! Да живее! Оној што ќе ги прослави селаните од Мариово! Да живее! Мариово! Да живее!